Звучи апсурдно, но вистина е. Кюнигсег направи автомобил од лего коцкички кој може да постигне 111 километри на час. За него се употребени 328.000 елементи, тешки 400 килограми, за чие склопување беа потребни дури 9400 работни часа. Автомобилот има врати кои се отвораат и функционална механика која овозможува тој да се движи. Техничките детали не се познати. Повод беше претставувањето на новиот сет на Лего за макетата на Koenigsegg Sadar Spear во размер 1:8, чија продажба стартува наскоро. Но ниту тој не е баш играчка. Се состои од 4100 делови, има V8 мотор со подвижни клипови, менувач со девет степени, сето тоа од Лего елементи. Цената му изнесува 400 евра.